referendumu do 30. septembri. Не се испочитува и денеска имаше криране на знамето на НАТО пред владата на Република Македонија, на кое што не ни видов, јас тоа не го не следев, не ни видов дали ги ставиле тие нови несрекни букви и назив, што абсолютно не се однесува на нас, не нашата татковина, на нашата држава, Република Македонија. И тие таму кои што тоа го извршуваат, не се, значи, на никаков начин, ниту прифатени, ниту признаени од народот на Република Македонија, од прица од македонскиот народ, во чие име секојдневно сега продолжуваме и денеска од тука да ги сопштуваме нашите заложби, бољата, нашиот глас, да го кренеме, го кажуваме и она на кое што мислиме дека треба македонскиот народ да се фокусира за да се ја сочува суверенноста. А тоа значи да стои на правото, односно на собствените права, суверени, но тугиви, кои што едноставно треба на секаков начин со сите демократски средства, легитимни, да си ги заштити и да си ги сочува. Значи, нема друг пат за Македонија, за македонскиот народ. Тоа е утврдено, значи, со сите меѓународни договори, конвенции, и тие треба да се почитуваат од сите држави што се подписници на истите. Во овој случај Република Македонија е држава подписничка на тие меѓународни документи и во неа заштитата на правата на човекот, на граѓаните, на народот и на државата ја ужива, значи, иста рамноправна како и на секој друг народ и држава во светот. И тоа е нашето стојалиште, значи, и во овој момент, кога после, нели, вакво извршување на недозволено на уставни промени, промена на државното уставно вековно име и сите тоа што народот не го прифаќа, а тие сака да го спроведат, во тој дух и денешното моја обраќање кога продолжам, тоа е уште еден последен, мислам, ќе биде дел од тоа официјално сообщение со кое што повторно почнавме секој вторник и петок во 16 часот пред собранието на Република Македонија. Значи, ќе зборувам точно за таа наша основа на неотугиви суверени права, на кое што треба да продолжиме уште повеќе да инсистираме во овој момент, за да си ги одбраниме истите. Значи, не е потребно измислување на нешто или не знам што да се направи во овој момент. Значи, во нашите раце сега е нашата иднина и судбина, што велиме, но на овој начин, што е веќе утврден на секаде во светот и со сите меѓународни норми. Значи...